Веднаш штом пристигнаа, ги дезинфицираа рацете, а потоа се поздравија со полицајците кои ги пречекаа. За да се увери дека се тече како што треба, техничкиот премиер Спасовски поразговара со еден полициски службеник. Добар ден. Добар ден. Како е? Добро, ете, работно, работиме, господине. Како одат процедурите? До се по план. Се спроведуваат сите задачи? Се спроведуваат сите задачи, да. Спитно препораки, интервјуа, да, сите работи? Да, ги прашуваме, нели, и ако доаѓаат случајно, а доаѓаат и од овие ризични земји што се Италија. Филипче и Спасовски ги пофалија полицајците и лекарите, за кои рекоа дека совршено е вршат својата работа. Ние нас никој ништо питао, само одакле идемо, докле путујемо и така. А нема то у Србији, дошла корона до нас па побегла, кажем, још и ми им фалимо. Кажи ми тука во граница, тука, дали полицајците ве праша нешто? Па, ништо посебно. А ние ме нико ништо питао. Никога ништо не питао. Ја не плашим се. И вас не питаа. Без документа се допри. Но сепак техничкиот премиер уверува дека сите пациенти се интервјуираат. Има прашања, има материјали кои што им се даваат на граѓаните, таму кај што ќе се процени дека треба да имаат дополнителни интервјуа, тоа го прават. Инаку таму кај што навистина нема потреба да се задржуваат луѓето да правиме посебни интервјуа, тоа нема случај. Па од каде патува патникот, каде бил, колку време престојувал и така натаму, значи има низа на мерки кои што се пропишани и на основа на тоа постапуваат и полициските службеници. Во лабораторијата во Германија се направени контролни тестови на резултати за коронавирусот, направени во нашата земја. Венко Филипче рече дека анализите на Институтот за јавно здравје соодвестуваат со оние на Германија, што значи дека во нашата земја се прават точни анализи. Вчерашниот ден стигна контролните резултати од лабораторијата во Германија со која што се работуваме, кои ги потврдија сите наши тестови, сите негативни и позитивниот на пациентката, што е обврска како на супервизија на работата на нашата лабораторија во рамки на Институтот за јавно здравје, потврда за точноста со која што се работат резултатите. На границата Табановце, откаде влегла заразената пациентка со коронавирус, се уште не е забележан друг сомнителен случај од контролните власти. Ова е просторијата за изолација на граничниот премин Табановце, во која се спроведуваат патници за кои има сомнежи за симптоми на коронавирусот. За една недела 250 патници од Италија со автобуси преминале на граничниот премин Табановце, а 70 со собствен превоз, информираше техничкиот премиер Спасовски. Сите биле контролирани, а во моментов нема случаи кои треба да се изолираат или хоспитализираат. Филипче рече дека порачката за дополнување на залихите е во процедура. Средствата за дезинфекција ќе бидат испорачени и низ училиштата. Пациентката која се наоѓа на инфективна клиника е во стабилна здравствена состојба и нема температура. Нема пациенти кои се тестираат, а нема ниту други лица заразени со COVID-19, информираат од Министерството за здравство.